Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Крива Паланка е згрозена од примитивизмот, неелоквентноста и дрскоста на пресконференцијата која ја одржа градоначалникот на Крива Паланка. На нашата пресконференција потенциравме дека нема да одговараме на вашите ниски, недостојни и недолични изјави и пресконференции, но вашето обраќање, такво какво што беше, е под секое ниво да се коментира и покажавте минимум политичка култура. Настапот со толку голема ароганција, нервоза и навреди, и тоа лично кон мене и мојата професија, не доликува никому, а најмалку на првиот човек на општината. Само како потсетување, анкетниот лист е ваша законска обврска, а навредите кон мене твоја лична култура. Ќе ве прашам, зарем интензивните инспекциски увиди, пратените и нарачаните ревизии во услови кога нема други забелешки, не се форма на политички мобинг? За да не биде во заблуда паланечката јавност, ќе кажам, јас немам приватен бизнис. Имате близок сопартиец во Централен регистар кој може да ги провери информациите од прва рака и да ви пренесе. За деловниот простор, купен во 2002 година, пред 9 години, немам намера да објаснувам. Сосема на крај, никој нема намера да ве следи и стои под прозор. Ние само ја следиме вашата работа. А вие дотогаш само продолжете со стилот на работа и со стилот на пресконференции.